Граѓанската опција за Македонија реагира на вчерашната најава на специјалното јавно обвинителство за барање за притвор на градоначалникот на Битола, господинот Владимир Талевски. Граѓанската опција за Македонија прашува: како тоа се бара притвор за градоначалникот на Битола, господинот Владимир Талевски, а не се бара притвор за градоначалникот на Струмица, господинот Зоран Заев? На градоначалникот на Битола му се ставаат на товар рекла казала муабети, собрани од неовластеното прислушкување, а пак господинот Зоран Заев, градоначалник на Струмица, на законски начин му се обезбедени со посебни истражни мерки, имаме и аудио и видео записи, каде што тој јавно бара мито од 200.000 евра, каде што ја објаснува целата технологија на земање на мито и каде што ги посочува сите они од кои што дотогаш земал мито, како и го посочува крајниот благајник на кој што му се исплаќаат средствата, односно менувачницата на неговиот брат Вице. Сакаме јавно да прашаме дали е споредливо политичкото влијание на Владимир Талевски и на Зоран Заев во Република Македонија. Дали е главниот проблем во Република Македонија господинот Владимир Талевски? Кое е влијанието на Владимир Талевски врз политичкиот живот во Република Македонија? Прашуваме какво е неговото влијание во Дебар, во Велес, во Крива Паланка, во Делчево, во Берово, во Гевгелија и така натаму, и какво е политичкото влијание на Зоран Заев низ сите овие градови и сите места во Република Македонија. Точно е дека моралниот кредибилитет на сите политичари без исклучок треба да биде кристално чист, но во однос на Владимир Талевски моралниот кредибилитет на Зоран Заев мора да биде 100 пати почист, бидејќи тој е лидер на опозиција и пледира да освои власта во Република Македонија. Заканите за мито, барањето на корупцијата, митото, не доаѓаат од Владимир Талевски во Република Македонија, доаѓаат од Зоран Заев, за кој што има веќе отворени истраги и кој што има судски процеси. Граѓанската опција за Македонија уште еднаш укажува еве што се случува кога имаме двоен аршин во функционирањето на правниот поредок на Република Македонија. Едниот е предмет на специјалното обвинителство, а другиот е предмет на државното јавно обвинителство. Државното јавно обвинителство за ова докажано кривично дело на Зоран Заев не апси, а специјалното јавно обвинителство, без да почитува презумпција на невинност, бара притвор за градоначалникот на Битола. Ќе ни одговорили некој од правните душебрижници во оваа држава колку пати во текот на 365 дена Зоран Заев може да го повтори кривичното дело барање на подкуп? Веројатно најмалку 365 пати. Колку и да сакаме да не бидеме критични и критично расположени кон специјалното јавно обвинителство, да не сме цинични и да не го омалошуваме, тие самите придонесуваат за таквиот нивни третман, заради тоа што применуваат селективна правда и затоа што се претвараат во 15-ти коалиционен партнер на Социјалдемократскиот сојуз. И како што самата господја Шекеринска рече во незиното интервју, дека најголемата придобивка од Пржинскиот договор за нив е специјалното јавно обвинителство и ние сметаме дека е токму така и затоа на Социјалдемократскиот сојуз нити им требаат преговори, нити им требаат да се знае кога ќе биде датумот за избори во Република Македонија, туку им треба овој нивни специјален 15-ти коалиционен партнер да им го рачисти теренот, дури физички да им го тргне политичкиот противник, за да како што тие сметат, евентуално може да дојдат на власт. Затоа граѓанската опција за Македонија уште еднаш укажува и бара од правосудните органи на Република Македонија да го читаат законот, да работат според законот и да не прават никакви исклучоци, без било какви комбинаторики, без било какви комбинации, туку цврсто и сериозно да застанат за правниот поредок на Република Македонија и да действуваат согласно законските прописи и на сите оние кои што се огрешиле од законот, кои што имаат криминални дејанија, без разлика дали се лидери од опозиција, дали се премиери или било што, треба да действуваат согласно позитивните законски прописи. Во спротивно, гледаме како доаѓаме до двојство и како се изместуваат тезите и како се обидува некој докажаните криминалци да ги прави дека се честни луѓе и жртви на системот во Република Македонија.